Režiser Darko Mitrevski zajedno su producentkata i kosobstvenik na Max Media, producentska kuća od sad i makedonski producent Robert Naskop od Kino Oko na festivalu od Brake Manaki održa preskonferencija na kojoj informira za podgotovките na новиот македонски филм Аферата Мис Тон. Идејата за филмот се појавила откако Митревски во книжарниците во Лос Анджелес, каде што живее и работи, пронашол книги што се напишани од американски автори, што ја следеле приказната со грабнувањето на протестантската мисионерка Мис Тон во почетокот на минатиот век. Пред неколку години во квартот во Лос Анджелес каде што живам има една антикварница во која што има стари книги, каде што често наминувам и буричкам по купишта на книги, барајќи некоја интересна литература која што не би можел да ја најдам, да речеме, на интернет, нешто што е заборавено во прашината. Еден ден ископувам нешто што ја мислам дека чинеше некои 9 долара или така нешто. Fires on the Mountain, пожар во планините. Ја загледав фотографијата и ликот ми се стори да го познат. Ја не сам дански. Ја отварам книгата, Лора Бет Шерман, авторка. На втората страница гледам мапа на Македонија во времето на Отоманската империја. Вратам на прво поглавје, поглавје 1, основањето на ВМРО. Викам, ова е невозможно. За што станува збор? Книга посветена на отмицата на Мис Тон. Станува збор за мешана екипа. Има американски ликови во приказната. Прво се разбира Мис Тон. Еден од ликовите е и председателот Теодор Рузвелт и неговиот тим во Белата куќа. Од друга страна имаме комицка чета во планините. Се појавуваат тука разни многу интересни други чети, грчки, албански, турска коњица, офицери и така натаму. Мешани се низа ликови кои во тоа време живеат во Македонија, да речеме. Милтон Банаки, кој што ќе се појава како спореден лик по кој е наречен овој фестивал. Кемал Ататурк, основачот на модерна Турција, кој во тоа време не е основач на модерна Турција, туку е млад поричник кој токму во Битола студира. Се разбира, Јане Сандански и неговата чета, низа ли други ликови кои припадјале на македонската револуционерна организација. Потоа Катарина Цилка, секој се сеќа на приказната Катарина Цилка која била грабната заедно со Мис Тон и така натаму, така натаму. И бидејќи е навистина шаренолика, како шареноликки се карактерите, затоа и велиме американско, европски, македонски тим на актери. А кога Хауард Хокс, еден од најголемите режисери на златната ера на Холивуд, му поставили едно исто вакво, многу слично прашање, рекол дека режисер кој не знае да изрежира, машки режисер кој не знае да изрежира женски лик не е режисер. И дека најголемиот предизвик во филмската режија за право да ја запознаеш, представиш и да го одбраниш својот женски глик и својата хероина. Продуцентката од Max Media, Sunmin Park и Роберт Насков од Кино Око потенцираа дека станува збор за прва официјална американско-македонска филмска копродукција. Би сакал да ви известам дека според планот на продукција, филмот би требал да почне со ние, што ги викаме ние жешки подготовки во крајот на април, следната година, крајот на пролета, за да снимањето би се одвивало негде на крај на летото, почеток на септември. Сето тоа сепак зависи од временските услови кои се во последно време доста непредвидливи и највеќе од терминот на актерката која што треба да ја игра, Мис Тон. Зборувавме со Дарко и Роберт околу самиот процес на филмот за интернационална копродукција. Ние влегуваме не само во креативниот дел, туку и како продукција и финансиска поддршка. Јас веќе бев во Азија и на други места да поканам повеќе инвеститори. Филмот нема да биде ремейк на веќе познатиот историски филм «Мис Тон» на Жика Митровиќ од 1958 година. Актерската екипа што ќе учествува во снимањето на филмот ќе биде со интернационален карактер. Снимањето претежно ќе се одвива во Македонија, додека постпродукцијата ќе се реализира во САД. Станува збор за приказна, погледната од женска перспектива, истакна Митревски и објасни дека го интересира моментот на промена во карактерот на самата Мис Тон. Се очекува снимањето на филмот да започне во 2015 година.